Благодарам. Почитуван премиер, благодарам на одговорот. Точно ми одговоривте на прашањето. Како што реков, никој од владата не го пријавил ова. Тоа било на барање на единица за криминалистички истраги. Значи, ниту вие како премиер не сте го пријавили овој случај, ниту Битики, ниту Бектеши, иако биле задолжени на седница на влада, вие или не сте знаеле, или, како што реков, сте биле соработници. Меѓутоа, срамно е како премиер на една држава да настапувате овде со такви политички говори и со такви политички памфлети, и имам впечаток дека се наоѓам на митинг на СДСМ 2015-2016 во некое помало населено место и дека вие не сте одговорни за енергетската криза и дека немаме ново задолжување од 900 милиони евра и дека не поскапуваат цените секој ден и дека немаме недостатоци на основни прехранбени продукти. Па поразговарајте си со вашите министри кои што ги замрзна цените, ги замрзнуваат цените на продукти кои што практично ги немаме во продавници. Зошто не ги замрзнавте цените на репроматеријалите за пролетната засеидба? Зошто не ви дојде таа идеја? Па замрзнете ги цените на препаратите кои што ги користат земјоделците. Зошто тие цени не ги замрзнавте? Секогаш најдувате начин дебели од крај да го излечат граѓаните и уште најавувате ново задолжение. Ако го зборуваме за вашите криминали, вие ќе речете, јас не толерирам никого. А знаете за кој зборуваме? За човекот за кој што има индиции дека направил криминал од 1 милион евра, а кој што го избрал и го именувал Ковачевски. Вие сте го избрали и сте го именували. Вие сте го поставиле да седне до вас. И сега излегувате пред целата јавност и велите, јас не толерирам никого. Не да ги толерирате, вие ги унапредувате. Меѓутоа, она што е жално, уште колку министри седат до вас кои што се вплеткани во криминали. А тогаш нема да ве вадат вакви политички говори како од 2015-16. Тие кои што ве советуваат, побарајте им да ви ги апдейтираат и да ви ги ажурираат говорите, затоа што вака дополнително се бламирате. И покрај понижувањето кое што го имаме како резултат на корупцијата и сиромаштијата, имаме дополнително понижување во кое што премиерот на една држава, на кој што генералниот секретар му е фатен во криминал, тежок 1 милион евра, кој што тој го именувал, вели, јас не заштитувам никого. Жално е што вие тие ликови ги унапредувате и се покривате со политички истрошени говори кои што не донесуваат ништо. Вие рековте дека не барате грејс период за вашата влада, а сега не само грејс период, не заглавивте и барате уште едно задолжување. Целосен неуспех на владата, тоа треба да си го знаете, затоа што можеби другите не ви ја кажуваат вистината. Немам дополнително прашање и не сум задоволен од одговорот.